Програмите во суштина оваа година, сеа тоа вие ќе ми кажете, јас прва година ми е како член на Советов, дека по обратна процедура, прво програмите се носеле претходно, па потоа буџетот, но оваа година, оние координатори кои што ги добивме во однос на програмите да прашаме, сите се изјаснија дека едноставно нема можност за интервенирање во програмиве, поради тоа што има буџетски изместувања. Е, сега, во однос на, се надам дека и другата година тоа ќе се смени и ќе имаме удел во самото конципирање на програмите, дали тоа ќе го направиме преку нацрт програми претходно или не знам како, преку работни групи, но би обрнал внимание на тоа. Се надам дека координаторката ќе го искоординира за следната година. Во однос на програмата за Скопје како европски град на културата, сметам дека за тоа не треба да се направат само апликации каде што ќе аплицираме на тие конкурси, туку пред се треба содржински да подигнеме културата и културната понуда во Скопје, а тоа моментално со оваа програма не се прави, затоа и тоа не се проблем само парите. Сметам дека треба да се поттикнат институциите на покреативни решенија, поради тоа што ако ги земеме програмите наназад 3-4 години и можеме да видиме дека буквално истите проекти се рефлектираат и истите практично активности од културните институции, мислам дека тука треба поголема, особено да се обрне внимание на меѓуинституционалната соработка на овие јавни установи и само така ќе може да подигнеме содржината на културни настани во град Скопје и според тоа, кога ќе аплицираме за Скопје Европски град на културата, да имаме со што да аплицираме. Благодарам.